купувачите и пазарџиите го уриваат митот за тоа дека ако на пазар се дојде доцна, пред негово затворење, цените на производите се значително пониски. Тоа е само биографија, како да си луѓето да ги... Само приказки, а? Да, приказки. Скапаното да ти го бапнат таму у кесот. Друго ништо. И обично викаат, ако дојдеш подоцна, цени по... Лажат, лажат. Тоа е се мис да те лажат. Па држат цени, тоа јас бев шофер во Шведска, а како да ти кажам, држи се цена и кога ќе дојде на крајот. Пазарџиите се согласни со купувачите. Цените остануваат непроменливи цело време, додека на пазар има купувачи и пазарџии. Верувањето дека цените пред крај на работното време на пазарот немаат основа. Не е точно. Зошто? Ја мислам, вообичаено ние цените ги поставиме од сабајле до вечер, тие исти. Ретко некоја цена се нешто паѓа, ако видиме дека таа роба не оде, нешто клизаме. Ќе бидат цени поевтини, меѓутоа квалитет нема да има, Денка. Квалитет душо нема. Квалитетот е само сабајле од 9 до 12, 1 саат. Значи, работа е прва класа. После 12 саатот остане само шкарт работа што е, поевтина роба. Повисоки или пониски цени, сеедно. Денеска пазарните тезги имаа мощне добра посетеност. Како потврда за претходно кажаното, еве кои производи во наводници држат цена до крајот на овој пазарен ден. Млад компир 30 денари за килограм, пипер 80, круша од 80 до 100, јаболка 50, лимун 60, краставици од 30 до 40, јагоди 70 денари за килограм, млад кромит 15 денари за врзоп и домати од 30 до 60 денари за килограм.